Voilà. Предните нозе, Клара. Клара, предните нозе. Таман. Хайде, Клара. Браво! Браво, Клара! Браво, Клара! Тоа! Трчај, трчај, браво! Браво, Клара! Браво, Клара! Браво! Не цепкај, не цепкај ништо, Клара! Браво, не цепкај ништо! Клара, носете предни. Е, така, не чепка ништо. Супер е, супер е. Не пипај. Супер си, Клара, супер си. Браво. Супер, не пипај. Хајде, Клара. Хајде, гази, баба. Хајде, Клара, браво. Браво, Клара. Да! Тоа, шампионе! Тоа!